Репортажата, како ова кое што ја погледнавме пред малку, е плутна новинарска инспирација. Дополнително и субјективните коментари и стилот на авторот, во случајов, мојот колега Дима Радајковски, внесуваат уметнички елементи кои што, верувам, не дозволуваат, барем оние кои што имале можност да ги видат целосно, да го фатат далечинскиот управувач и да го променат каналот. Од Турција преку Швајцарија, Италија и Малта, разгледниците на Европа низ објективот на МТВ секако внесуваат доза убавина на екраните во ова брзо и тензично живење, кога сме обкружени само со најчесто негативни информации. Како идејата прерасна во уметност, разговараме токму со колегата Ратајковски. Добро утро, Дима. Добре дојде во утринската програма. Добро утро, поздрав до гледачите на Македонската телевизија. Ајде на самиот почеток да ги информираме и нашите гледачи. Изминатиот период, верувам, голем дел од нив ги видоа репортажите и видоа што се направивте, а тоа е грст уметност. Каде се вклучи опцијата снимање на камерата на МТВ изминатиот период? Па добро, веќе подолго време камерата на Македонската радиотелевизија и поточно на телевизијата работи на терен, можам слободно да кажам, кога станува збор за документарната програма, и тоа е нешто кое што и самата документарна редакција и јас вклучително како автор го работиме веќе подолг временски период. Ги спомена самата ти и Турција и разгледниците од Европа кои што моментално се емитуваат на првиот канал на Македонската телевизија. Меѓутоа, морам да подсетам, гледачите сигурно се сеќаваат на уште еден серијал кој што па веќе можеме да кажеме дека го следиме неговото потекло уште пред една декада. Станува збор за серијалот «Откривајќи ја Кина», каде што имавме и еден убав пейсаж репортажен од повеќе провинцији низ Кина, рурална Кина. Така што оваа традиција на снимање на документарна репортажна програма, поточно патеписна програма, е нешто што Македонската телевизија го има во својата традиција, практично уште од самите свои почетоци, затоа што токму оваа програма е програма која што фали во македонскиот етер. И Македонската телевизија, можам слободно да кажам дека е единствената телевизија на во македонскиот етер кој што ја негува оваа традиција на правење на ваков тип на програма. Иако веќе и останатите комерцијални телевизии од време на време ќе фатат некаков чекор, меѓутоа немаме континуитет во одржувањето на овој специфичен телевизиски жанр. Зборувам, значи, за патеписот и за патеписната репортажа. Она што можевме да го видиме во изминатиот период, она што е најактуелно, тоа се разгледниците од Европа, кои што се емитуваат секоја недела од 18.30 часот на првиот канал на Македонската телевизија, со премиера и втора премиера се разбира, од дестинациите кои што ги посетивме. Последно нешто кое што отиде во етерот е Малта. Станува збор за три продолжения од Малта. Гледачите во две продолжения го видоа и карневалот во Венеција практично, меѓутоа не само и карневалот, туку и се оно што Венеција го дава и може да го пружи на туристите, посетителите, истражувачите. Сепак тоа се дестинации и места каде што се преполни со историја, преполни со култура, се толку инспиративни, што практично овие репортажи можат само да ве потикнат да вие си направите како патник своја агенда и да отидете на тие места. Особено мене импресивни ми беа патувањата во Швајцарија, каде што првпат се соочив и се судрив со таа култура и пред се со таа природа. Затоа што она што е атрактивното кај некој земји, кај некој повеќе историското наследство, меѓутоа кај некој преовладува природното. Швајцарија беше токму таква природна дестинација, за разлика од Венеција или Малта, кој што се еден музеј на отворено, можам да кажам. И секако треба да кажеме дека патеписот не е воопшто едноставен новинарски израз. Треба да се внимава на многу сегменти за да добиеме квалитетен производ. Од основното, текстот, сликата, па до музичката подлога, тоа е се комплетно, кој што мора да се инкорпорира за да може да биде квалитетен. Апсолутно, станува збор за еден сложен, специфичен телевизиски формат, кој што можам да кажам дека повеќе и не се негува воопшто во медиумскиот простор. Така што Македонската телевизија си останува доследна на својата традиција да
прави и да емитува ваков тип на програми и што сум јас посебен горд затоа што и како новинар веќе во далечната 2017 година кога се вработив во документарната редакција на македонската програма, наследив дел од вработените кои што претходно беа бренд кога станува збор за овој тип на програма. Гледачите сигурно се сеќаваат на серијалот Патуваме, сонуваме, кој што се емитуваше на македонската телевизија и беше продукт на македонската телевизија, така што ова е еден вид на продолжение, само во подруга форма, во подруго пакување и така натаму. Јас сум убеден дека и знам дека гледаноста на ваквиот тип на програма е доста голем и доста луѓе го препознаваат, затоа што е програма која што на еден начин не олабавува и не оттргнува од секојдневните грижи и секојдневните обврски кои што ги имаме и не носи, не транспортира во некои други места, во некои други предели, каде што посакуваме да отидеме, сакаме да се изгубиме во определени градови и едноставно да вдишеме воздух од некои други земји и други држави. И верувам дека голем дел од гледачите кои што ги ја пратат оваа програма, го сакаат токму тоа, да избегаат од своето секојдневие и да отидат. Со оглед на тоа дека Македонија има многу поволна географска положба, па се ова што се нуди како разгледници од Европа, македонските граѓани можат многу лесно и се достапни и можат да отидат и да ги видат. Се разбира, следи и продолжение на серијалот, нешто што ќе биде изненадување за понатаму. За тоа колку си умешан со зборовите, знам, а знаат и нашите гледачи, следејќи ги и репортажите, но оно што е важно да кажеме дека секогаш во ваква форма зборот мора да е надополнат со убава и квалитетна слика. Компатибилноста со екипата е многу важна за да добиеме квалитетен производ. Тоа на колегата Сашо Доковски, тој те пратеше, не му недостасува за среќа, па како функциониравте на пат? Па добро, колегијално, можам да кажам и без проблеми, секогаш кога ќе се патува на такви места, се разбира енергијата е сосема поинаква, обкружувањето е сосема поинакво и нема место за повеќе освен да се работи работата со задоволство, можам да кажам. И токму во овој случај ние двајца, вклучително и монтажерот, тоест монтажерката на серијалот Ирена Бел, ги работиме овие патеписни репортажи со задоволство. Имајќи во предвид дека сликата која што ни ја дава во случајот колегата Доковски, многу раскажува, така што на некои моменти не се потребни ниту зборови, ниту реченици кои што може да ја обременат сликата. Специфичното во телевизиското изразување е токму тоа што вие како новинар и како автор треба да го кажете токму она што гледачите не го гледаат на сликата. Во спротивно би било не би било како да кажам by the book ако вие го раскажувате она што сликата ви го раскажува. И токму ние внимаваме на тие работи да она што го кажува сликата да не биде кажано од страна на авторот, така што гледачите ќе можат да добијат на дупла перспектива по однос на тоа што се ние гледаме таму и што се ние доживуваме таму. Коригираме ако грешам, не знам, веројатно се слушнал коментари од и гледачи и колеги како изгледаат. Кога ја гледам, на прва имам впечаток дека е аудио книга. На вистина прекрасно звучи. Па да, може да се каже и самиот напор да се напише текст за репортажа од 40 еве до 50 минути колку што траат генерално патеписите е навистина голем напор кој што бара првенствено консултирање на литература и на проверка на информациите. Оно што гледачите може да го забележат и што може би не е типично за новинарството во овие патеписни репортажи е тоа што е практично комбинација од новинарско книжевен жанр, кој што го употребувам како автор. Не е класичен новинарски жанр, кој што може да ви даде само податоци и само информации. Кој што не, тие информации можете во секој време да ги најдете. Доволно е на Google да вкуцате дело тоа што ви интересира и веднаш ќе ви излезат. Овде е покрај информацијата главната цел е да се даде чувство, да се даде емоција. Што е она што јас како автор го гледам и го доживувам таму и што е она што вие кога ќе ве натера да отидете на тие места, ќе го искусите и сакате да го доживеете. Кое место ти беше најинспиративно? Па сега, ако се сетам од Кина до Малта, последното патување, голем број дестинации ги поминав,
Меѓутоа, сепак можам да кажам и по однос на оно што ми лежи, јас по вокација сум историчар, оно што повеќе мене ми лежи лично, јас можам да кажам дека тоа се дестинациите од вториот сериал, Приказни од Ориентот, кој што се емитуваше на македонската телевизија и тие се оние предели во Горна Месопотамија, каде што патувавме, особено планината Немрут. Делот на Шанли Урфа, Дијарбекер и така натаму, кои што се наистина едни инспиративни предели и недоволно експлоатирани. Знаете, Венеција, Малта и сите овие Швајцарија, Шпанија, Италија и сите места кои што ги обработуваме во сериалот, генерално се комерцијализирани места и се прилично достапни. Меѓутоа, она што нас патниците практично не потикнува е да отидеме на места и предели каде што и јавноста, и публиката за прв пат ќе ги видат или за прв пат ќе чујат за нив. Постои ли место кое што беше своевидно разочарување? Или да преформулирам, каде појдовте со преголеми очекувања, а добивте многу помалку од тоа што очекувавте? Па мислам дека не. Мислам дека обратно е. Од почеток кога тргнуваме на патувањата, ние одиме со помали очекувања, генерално. Меѓутоа, тоа што ќе го добиеме кога ќе дојдеме на самото место, е тоа е веќе навистина фасцинантно, дури и не крева. И ни дава инспирација, ни дава дополнителна енергија. Имаше еден случај, например, ќе ви го кажам, кога отидовме на Малта, во Валета, да снимаме првиот ден да работиме, со самото почнување на работата, почна да врне дожд. И веќе тоа не ги менува плановите во од. Особено имавме и такви случаеви во Швајцарија, кога цел ден ќе ве фати дожд на Алпите и немате каде да одите, не можете ни да снимате, ќе треба да преседите на местото каде што сте. И веќе тоа малку ви ги менува концепцијата и ви создава нервоза. И, например, јас добив чувство на Малта, кога падна првиот дожд, викам, си реков себе си, викам, па не зошто одбрав ова место баш сега и баш тука, и веќе друга енергија. Меѓутоа, изненадувањето беше што Малта е една мала медитеранска земја меѓу Сицилија и северниот брег на Африка и што е подложна на големи ветришта и силни ветришта, така што тие облаци за миг ги снема. И веќе и расположението се менува, да, и работата и така натаму. И спомнав на гледачите пред извесно време дека можеби ќе им дадеме идеја каде да појдат еве во периодот кој што следува. Сега веројатно се прават и куваат првите планови за летниот одмор. И сега кога се размислува за тоа каде ќе се појде, се прави прво домашниот есап, нели? Колку ќе ни треба за да појдеме? Која од овие дестинации кои ги посетивте беше најевтината, а која најскапа? Претпоставувам Швајцарија тука некаде во игра за најскапите, но па генерално ако го видите листингот на Министерството за надворешни работи под дневниците за јавните предпријатија, особено каде што треба да ги исплатат на вработените кога патуваат на било какво патување, секој град има различна дневница. Швајцарија е единствената земја во Европа каде што дневниците се исти за целата држава. Нема помалку, нема повеќе. Значи, генерално сумата е иста и е прилично висока, тоа значи дека и стандардот таму е доста висок. Например, без разлика дали ќе одите во Цирих, во Берн или во некое село во Швајцарија, дневницата е иста. За разлика од Италија, да, дневницата ќе биде поголема ако одите во Рим, меѓутоа ако одите во некој друг град, дневницата се намалу. Тоа ви говори и за стандардот во државата која што бевме. Јас се изненадив, од Малта очекував многу повисок стандард, меѓутоа наидовме на стандард кој што е сличен, морам да кажам, со нашиот, со македонскиот, можеби нијанса, станува збор за нијанса повисок. Меѓутоа, од државите каде што досега сум бил, Швајцарија е убедливо држава со доста висок стандард и таму ако се одлучите да патувате, ќе ви треба да имате подлабок джеп. Затоа што да отидете на такво место и да не го искусите тоа, а Швајцарија има многу што да понуди, тоа ќе биде вистинско разочарување за вас првенствено како патник. Кога станува збор пак за јавниот превоз, нели кога еве ги решивме финансиите и како ќе се организираме до местото кое го сакаме, треба да размислуваме и покрај тоа како ќе стигнеме веројатно најпрво со авион, но од таму што понатаму. Која од земјите кои ги посетивте има најдобро организиран јавен превоз? Па Швајцарија повторно. Швајцарија повторно. Меѓутоа ќе ја споменам и Италија, се разбира западноевропските држави, Малта исто така има добар организиран јавен превоз и тоа е неспоредливо со она што ги имаме ние во Македонија. Ние имаме многу што да научиме од тие држави по однос на точноста, по однос на чистотата и по однос на модерноста на
јавниот превоз кој што го нудат тие. И апсолутно тоа е култура, тоа се негова. Кајнив се негова, затоа што Кајнив јавниот превоз постои уште од 19-тиот век, кога Кајна со општествено историските околности биле навистина многу многу потешки од. А во однос на односот кон туристите. Каде се почувствувавте најпријатно? Ова е добро прашање. Најпријатно повторно во Швајцарија се почувствував, затоа што навистина државата која има изграден еден систем на култура и е можам да кажам полилингвална или мултилингвистичка, така што и обичниот работник кој што работи на шалтер веќе може да комуницира со вас на повеќе јазици, вклучително француски, германски, англиски, италијански и така натаму, и многу лесно ќе се снајдете во еден таков контекст, каде што имате држава, каде што се ви е организирано буквално и не треба за ништо да се грижите. Меѓутоа, доста интересно е што, например, во држави каде што миграцијата е многу голема и видлива е на секаде, тогаш веќе имаме малку и похаотично однесување. И не само во јавниот превоз, туку и во самата организација, како тие држави пулсираат, или тие градови, како живеат и така натаму, затоа што голем дел од проблемите кои што ние како мигранти ги носиме во западноевропските држави, со нас ја носиме и својата култура од нашите држави. И сега, во зависност од која држава доаѓате и од какво културно окружување доаѓате во тие земји, се разбира, влијаете на сето тоа што ќе го правите тама. Например, апсолутно има градови низ Европа каде што буквално не можете да го чуете вие оној домицилен јазик, каде што се зборува на сосема други јазици, од Африка, од Азија и така натаму. Пример, Малта, еве во случајов ги гледаме снимките од Валета. Малта е една, можам да кажам, мултиетничко општество, една мултиетничка држава, каде што веќе малтежаните се малцинство, а веќе преовладуваат сите оние други, можам да кажам, народи кои што нашле своје прибежиште во Малта. Иако морам да кажам дека секаде во овие држави каде што одиме, македонската заедница е голема, особено на Малта. Да. И така натаму. Така што изненадувањата се секогаш присутни, например, кога го посетивме и кога го снимавме селото на Попај, на северозападниот брег на Малта. Тоа е она село каде што се снимаше познатиот филм Попај со Робин Вилијамс во 1980-та година и сето селцето на Попај е денес туристичка атракција на Малта. Па Попај знаеше дури и македонски. Да се поздрави со нас на македонски, да не праша како сме, дали сме добро и така натаму. И на моето прашање од каде го научил македонскиот јазик и така натаму, рече дека во Малта живее во македонско обкружување и дека македонците му се најдобри другари. Мој изненадување више да речеме во Валета, еден од уличните свирачи свиреше песни и на македонски, свиреше и пееше песни на македонски. Тоа ме изненади. Во зависност од туристите. Да. Малта во моментов, Малта е дестинација која што е една од најбараните и најпосакуваните за македонската публика генерално. И токму туристичките агенции во моментов ја нудат Малта како дестинација, може би затоа што и стандардот на Малта е поприлагодлив на нашиот стандард, па нема да се потрошите многу. И токму затоа ние одиме генерално во Валета и другите места на Малта, па и самите локалци знаат и свесни се за приливот на туристи кои од кои држави доаѓаат, па ќе научат од се понешто. Имам уште некои 3 минути, морам да ги искористам квалитетно. Кога станува збор за работата на патепис, нема алка која што има помала одговорност. Дали текстот, дали монтажата, дали сликата. Ирена Белов беше задолжена за видеомонтажата и сега вака кога ги гледаш по готов, како готов производ, си велиш да, тоа го сакав. Па да, видете, секогаш има простор за подобро, да се разберем. И секогаш може да се направи подобро. Меѓутоа, во условите кои што ги имаме, јас сум апсолутно задоволен. Па не само јас, туку и моите колеги, Ирена Белолу и Сашо Доковски, кои што работиме на овој серијал, затоа што она што го пласираме како продукт, првенствено треба да ги задоволи нашите апетити. Па потоа нормално и на гледачите, бидејќи вие како автор, ако не сте задоволен од тоа што сте го направиле, тогаш апсолутно подруга е
целиот концепт веќе ви е подруг, целата визура на тоа што го правите, веќе може би се разградува и така натаму. Меѓутоа, јас сум генерално задоволен, затоа што нудиме програма, која што е нетипична и несекојдневна за македонскиот медиумски простор. Нудиме програма на македонците кои што сакаат да патуваат и јас генерално и како човек лично имам голема почит кон оние луѓе кои што изразуваат желба да патуваат. И ги сакам патувачите, и ги сакам патниците, затоа што искуството кое што се добива од тие патувања, верувајте, е неизменно. На која следна дестинација ќе се фаќаат билешки во периодот кој што следува? Па оно што јас го имам замислено, верувам дека сега влегуваме во период, нели, кај нас е сега период на избори и предизборен период. Имате ли документи прво си да? Да, имаме, да. Верувам дека оно што ќе го направиме во периодов кој што следи, зборувам за крај на месец мај, јуни, јули и летниот период, ќе подготвиме една програма, која што верувам дека нема никој да остане рамноудушен. Станува збор за атрактивна програма пред се, атрактивни локации, атрактивни дестинации, кои што се врзани за Медитеранот генерално, почнувајќи од Шпанија, Андалузија, Алхамбра, Гранада, Толедо, па се до Наполи, Помпеја, може би Санторини, Крит и така натаму. Островите во Медитеранот се разбира. Тоа е нешто што на вистина е ин за летото кое што доаѓа и секогаш е атрактивно, па дури и за оние посетители или туристи кои што сакаат и есенските месеци да ги поминат на летни дестинации. Со нетрпение ќе ги очекуваме и ќе ги дискутираме по враќањето. Се разбира. Благодарам за гостувањето во Тринската.